Како го коментирате комуналниот колапс на Скопје? No comment. Извинете. Плаќање овој месец не треба да имаме. На што личи градот? Дали не смрди? Гледајте што дишим. Како и градоначалничката вика, сите се ѓубриња. Имаме ѓубриња и во луѓето, точно. Меѓутоа, ова никогаш не е било досега во Македонија. Не сме да има вработен кој што не доаѓа на работа и кој што по некој основ заснима, по некоја основа заснима работен однос, меѓутоа не се појавува перманентно, континуирано подолго време на работа. Значи, тоа не сме да биде пракса во Македонија. Затоа сме толку назадни, затоа сме каде што сме. Значи, во резервна ситуација и позиција во Европа. Утринава пред вашата зграда исчистена или? Не, не. Како и сите други денови наназад. Граѓаните сето го плаќаат. Тие што не им е очистено на граѓаните, смрди тоа, онаа контейнер, не можеш да поминеш кај што се контейнерите. Затоа што да правиме, што може ние да направиме? Ние, нема кај да се обратиш. Ме веруваш? Катастрофално. Пред вашата зграда утринава исчистено ли е? Не. Каде живеете? Живееме во Чаир. Чаир. Како го коментирате овој проблем? Па, треба хигиената да е, комуналната хигиена да е поактивна малку. Го оправдувате револтот, блокадата на вработените во комунална? Да. Зошто? Па, има и добри и лоши. Тоа сега нема да каже за едни, ама има и од тие стварно што работат и тие што малку заболшаваат. Каде живеете? Тука. Чаир. Каштаница. Чисто е утринава или не? Никако. Се гледа што чисто, све се гледа. Луѓето си ја знаат нивната работа, можеби имаат право. Каде живеете вие? Чисто ли е кај вас? Отприлика вака.